Евидентен е стравот кој што сѐ повеќе е присутен кај владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Ваквите нејзини активности на наводни згаснувања на партии стануваат банални и повеќе не се интересни, ниту минуваат кај граѓаните на Република Македонија. Сведоци сме дека пред неколку месеци ја згасна и ВМРО Народна партија, меѓутоа истовремено сме сведоци дека секојдневно се силно вознемирени и возбудени токму од оваа партија и од нејзиниот лидер. Денес ја згасна Обединети за Македонија, а како што тргнале, не е чудно и СДСМ да премине кај нив за неколку недели. Во декември минатата година, Достоинство склучи коалиција со политичката партија Обединети за Македонија. Во име на Достоинство коалицијата ја потпишав јас, во име на Обединети за Македонија ја потпиша госпоѓата Јагода Митревска, која што и сега зборуваше на оваа пресконференција и која што е легитимен потпретседател на оваа политичка партија. Луѓето кои што себе си се претставуваат како легитимно раководство на Обединети за Македонија и кои што изнесоа еден куп невистини, се луѓе кои што од порано се исклучени од оваа партија и кои што веќе подолго време не можеме да ги видиме во активностите и во јавните настапи на Обединети за Македонија.